За два дена, 29-годишен штипјанец силувал две малолетнички. Првото кривично дело, вечерта на 9 март, Б.Ј. го извршил врз 16-годишно девојче со посебни потреби во познатата штипска населба Суитлак. Ден потоа, Б.Ј. извршил полов напад врз дете кое не наполнило 14 години. Детето доживеела голема траума, а во штипската болница е донесено неколку часови по силувањето. Од СВР Штип денес ги потврдија и двата случаи. Секторот за внатрешни работи Штип до Основното јавно обвинителство Штип поднесе кривична пријава против 29-годишен штипјанец поради постоење на основано сомнение дека сторил две кривични дела, и тоа кривично дело полов напад врз дете кое не наполнило 14 години и кривично дело облюба врз немоќно лице. Настанот ги згрози граѓаните, а две силувања за два дена од исто лице во Штип не се паметат. Беси го, тај не треба да постои. Тоа е грозно нешто. Тоа е многу грозна работа. Не знам каква казна ќе одмерат тај човек. Доживотна. Доживотна казна за таков човек. Друго не. Ова е ставот на граѓаните, но што за вакви случаи вели законот? Така, доколку е извршена облюба врз немоќно лице или полов напад врз дете кое не наполнило 14 години возраст, законодавецот е доста ригорозен, така што може да се изврши казна затвор, доживотна казна затвор, доколку има услови за тоа, односно доколку сторителот го сторил делото на посебен начин, каде што оставило доста трауми по животот и здравето на детето. Инаку, во конкретниот случај, полицијата не соопштува детали за тоа како силувачот дошол до жртвите, но веројатно е дека тој нив од претходно ги познавал.